Би сакал граѓаните на Обштина Струмица да ги информирам за активностите кои што се случија предходните два дена и денешниот ден во очи на најавите за можни поплави на Струмичкиот регион. Денеска, рано изутрина, беше одржан координативен состанок на Обштинскиот штаб за заштита и спасување при Обштина Струмица, заедно со Дирекцијата за заштита и спасување, Центарот за управување со кризи, представници од водостопанското предпријатие Струмичко поле, представници од полицијата и представници од сите населени места кои што се најпогодени во поплавите. Од денеска можам да истакнам дека Обштина Струмица, односно Обштинскиот штаб за заштита и спасување Струмица, целосно ги презема под контрола активностите кои што се случуваат на Струмичкиот регион од причини што увидовме дека активностите кои што беа преземени од Дирекцијата за заштита и спасување и Центарот за управување со кризи не се доволни или не целосни за да помогнат за справување со евентуалните поплави. Од тие причини, по наредба на градоначалникот, беа преземени низа активности во кои што беше буквално вклучена целокупната механизација која што во моментот е на располагање на територијата на Обштина Струмица, а која што соодветно на условите кои што се на самиот терен кај што треба да се завршат овие активности, е можно да се вклучи и механизација. Значи, денеска е упатена дополнителна механизација од Обштинскиот штаб за заштита и спасување од Обштина Струмица поради нецелосното активирање на овие две институции кои што ги спомнав. Морам да кажам дека овие активности кои што се случија предходните денови се превентивни активности, никако и трајни активности кои што треба да дадат една голема сигурност на граѓаните. Сето тоа што беше работено превентивно и е нецелосно, поради краткиот временски период со кој што бевме соочени и во тој краток временски период ги презедовме сите активности кои што можеме да ги преземеме, а и соодветно и на терените, бидејќи теренот на кој што се работи е погоден и од поплавите кои што се случија минатата недела. Така што беше и некаде невозможно да се прати механизација. Дополнително е вклучена механизација освен овие неколку познати локации кои што се, и на река Таркајна, за секој случај да бидеме спремни и на оваа локација да интервенираме. Во сите населени места е пратено врејки, песок, има определено лица одговорни со дежурства кои што во овие неколку дена ќе бидат одговорни за да комуницират со Обштинскиот штаб за заштита и спасување, кој ќе функционира во зградата на Обштина Струмица, со соодветни дежурства овие наредни 3 до 4 дена, доколку има потреба да се вклучат граѓаните.